Интеграциите на прашање од граѓаните меѓусебно се обвинија кој е виновен за блокираниот пат. За жал, вистината е разочарувачка, немојте ништо да очекувате од европскиот пат. Ама буквално ништо. И тоа не го кажувам јас, тоа кажува премиерот Христијан Мицковски. Стратегијата на претходната влада не донесоа во ќорсокак, не заглавија многу длабоко и сега оваа влада се труди да ги исправи оние штети кои што ни се нанесени. Од утре нови соочувања во собранието за техничката влада и двојните државјанства на претениците. Над 170 амандмани на дневен ред. Граѓаните прашуваа, претениците одговара. Во собранието и денеска продолжи дебатата за улогата на законодавниот дом во процесот на европската интеграција на државата. Додека опозицијата обвинува дека со оваа власт Македонија се оддалечува од ЕУ, од власта велат дека стратегија има, но за клучните чекори е потребен поширок политички консензус. Деспина Тодоровска. Граѓаните прашуваа, претениците одговара. Втор ден во законодавниот дом трае дебатата за улогата на собранието во процесот на европска интеграција на државата. Претениците од опозицијата ги искористија прашањата на граѓаните за да искритикуваат дека со оваа власт Македонија никогаш нема да стане дел од европското семејство. За жал, вистината е разочарувачка, немојте ништо да очекувате од европскиот пат. Ама буквално ништо. И тоа не го кажувам јас, тоа кажува премиерот Христијан Мицковски. Човекот вика, ако треба децении ќе чекаме за Европа. Што можеме да очекуваме после таква експлицитна во јавност изјава дека нема оваа влада еден чекор да направи? После пожарот во Кочани, јас бев кај премиерот, понудив заедничка работа на реформската агенда, формиравме работна група од Министерство за правда, ги пратија законите, дававме наше експертско мислење, нашите експерти не политичко, експертско на законите за правосудство. Никој не одговори на мислењата што ги пративме во Министерство за правда. Нема одговор. Овде кај нас Европската унија или Брисел е претворен во инструмент за дневна политика наместо парламентот да се употреби како инструмент за членство во ЕУ. Притисокот треба да го направиме заедно. Ние како опозиција можеме да помогнеме, но граѓаните се тие кои треба да извршат притисок врз владата, на политиката, на институциите во целина. Стратегијата на претходната влада не донесоа во ќорсокак, не заглавија многу длабоко и сега оваа влада се труди да ги исправи оние штети кои што ни се нанесени. Да, ние како влада ќе продолжиме да изнаоѓаме решенија, ќе продолжиме да изнаоѓаме начини како да ги приближиме законите кои што ги гласаме до вас, а кои што се дел од реформската агенда. Државата има стратегија, собранието има капацитет да ја спроведе реформската агенда, но за промени на уставот, опозицијата бара политичка волја, а власта очекува консензус за заштита на државните интереси. Џабе формата ако нема политичка волја за тоа. После промената на уставот, по кој што, вие кажете, што загрозува? Што загрозува таа промена на устав? Ништо, буквално ништо. Ниту една идентитетска одредница. Така да, факт е дека оваа власт не сака напред кон Европа, затоа што не сака контрола од европските институции. Секој ден што задоснуваме во членството во ЕУ, неколку семејства се на пат за во Софија за да се произнесат дека имаат бугарско потекло и ние велите да го браниме нашиот национален идентитет. Нашиот идентитет се штити со членството во ЕУ. Ќе продолжиме да ги исполнуваме нашите задачи, но ќе оставиме нашето решение со Бугарија да го решаваме во ОД или за тоа да имаме помош од страна на Европската унија. Но истото морам да потенцирам дека не можеме да го направиме доколку опозицијата не застане со нас на овој пат. Дебатата за улогата на собранието во процесот на пристапување кон Европската унија, која е во организација на Институтот за европска политика, трае втор ден. Вчера прашањата на граѓаните беа фокусирани околу донесувањето на закони по скратена постапка и со европско знаменце, изборниот модел и уставните измени. Деспина Тодоровска, Сител телевизија.
Собраниската дебата за двојните државјанства и укинувањето на техничката влада влегува во нова фаза, откако претениците веќе отворија постапката за укинување на пржинската влада, наред се измените со кои во иднина пратеник би можел да биде само лице со македонско државјанство без втор пасош. Поднесени се над 170 амандмани. Кој како ќе гласа, поразно гласието на темата, Даниел Василев известува. Даниел, седницата продолжува утре. Се знае ли буквално позиционирањето на сите членови на парламентот по ова прашање? Цаци, за да го дознаеме ставот на сите политички чинители во собранието, ќе треба да почекаме со оглед на тоа што денеска пресконференција имаше движењето Знам, кои што велат дека се уште немаат став по ова прашање и практично ќе го чекаат да биде готов целиот текст на законските измени, пошто ќе донесат одлука за тоа дали ќе гласаат и како ќе гласаат на овие прашања. Инаку овој одговор на портпаролот на движењето Знам беше причина за денеска да има препукувања со опозицијската СДСМ токму на оваа тема, со оглед на тоа што СДСМ вели дека Знам немаат став за тоа што се имале улога да ја ослабнат опозицијата и да станат партија која што е сателит на владеачката ВМРО ДПМН. Деталите се подготвени, да ги погледнеме во продолжение. Над 170 амандмани пратениците утре ќе треба да разгледаат за законските измени предложени од власта, од идниот мандат лица со двојни државјанства да не можат да станат народни избраници. Законодавно-правната комисија е веќе закажана, а досега разгледани беа амандманите за измените кои предвидуваат укинување на техничката влада по идните парламентарни избори. Движењето Знам се уште нема став по прашањето за двојните државјанства. Ке го почекале конечниот текст на законските измени, па ќе соопштале. Дали е доволно само овој закон да се промени за пратениците со оглед на тоа што и во уставот и во други законски прописи дозволено е да имаме повеќе државјанства од едно? Конзистентен е ставот на Знам и по однос на изборниот законник. Како се сеќавате, ние предложивме идниот собраниски состав да биде со 90 пратеници, да има една изборна единица и да се смени начинот на финансирање на политичките партии. Вклучително за ова што вие го прашувате, ако се отвара уставот, тогаш ќе треба да се дискутираат и овие прашања. Портпаролот на Знам ги праша СДСМ зошто се заканија за повлекување од работната група за подготовка на новиот изборен законник и дали подготвуваат сценарио за целосна блокада на неговото изготвување. Дали следниот чекор е напуштање на законодавниот дом од страна на пратениците на СДСМ со крајна цел бојкот на престојните парламентарни избори кога и да се одржат. Дали вистинската причина е стравот од соочување со граѓаните и од извесен катастрофален изборен пораз, по кој, како следствен чекор, по тој таков катастрофален резултат, ќе следува и потребата од оставка на Филипче од челната позиција на СДСМ. СДСМ реагираше. Знам се платеници, чија задача беше да го ослабат СДСМ и се само сателит на владеачката ВМРО ДПМН. Знам засега нема став за законот за забрана на двојно државјанство. Мемо вели дека ставот ќе го има кога ќе заврши внатрешната дебата. Колку лицемерие може да се собере во една партија? Знам нема идеологија, нема програма, па затоа нема ни став. Тие не знаат дали се центар или десница. Всушност, тие не знаат ништо, бидејќи се обична сателитска партија создадена од ВМРО со единствена цел да ја уситни и ослабе опозицијата, велат од СДСМ. Во дебатата за двојните државјанства на претениците се вклучи и претседателката на државата. Силјановска Давкова е на ставот дека постои правна можност за ограничување на двојното државјанство, но покрај за претениците, тоа ограничување треба да важи и за членовите на владата и за претседателот на државата. Даниел Василев, Сител телевизија. Нов суdir во собранието и околу измените на законот за концесии и јавно-приватно партнерство. ВМРО ДПМН тврди дека со нив се модернизира системот и се отвора можност приватниот сектор да предлага проекти, но без директни изделки и без губење на државната контрола. Левица пак со Филип Бастерин го кочи законот, тврдејќи дека се отвора простор за привилегии и сомнителни договори.
овие измени не го менуваат основниот модел на јавно-приватно партнерство, ниту ја нарушуваат транспарентноста и јавната контрола. Напротив, тие представуваат ограничено и прецизно унапредување на постојниот систем со цел поголема ефикасност, поголема отвореност кон иновации и подобро користење на приватната експертиза, но под целосна институционална контрола на државата. Што точно се менува? Со предложените измени се воведува можност приватниот сектор да поднесува само иницијативни предлози за јавно-приватни партнерства. Тоа значи дека физички или правни лица ќе може да предложат проекти кои се засноваат на нови технологии, концепти или инфраструктурни решенија од јавен интерес. Реагираше Левица, која за законот има поднесено над 1000 амандмани. Од партијата оценуваат дека станува збор за, како што велат, класичен обид да се прикрие суштината, односно намалување на заштитата на приватната сопственост и концентрирање на моќта во рацете на мал број актери. Левица прашува и како може да се зборува за транспарентност, кога според нив транспарентноста не се докажува со изјави, туку со достапност на информации, посочувајќи го како пример договорот со Бехтел Јенка. Според партијата, она што се нарекува административна пречка, всушност е механизам за заштита на граѓаните и нивниот имот, а отстранувањето, велат, не значи ефикасност, туку отворање простор за злоупотреби. Технологијата и вештачката интелигенција отвораат нови дилеми околу авторството, заштитата и користењето содржини. Колку законите каскаат за технолошкиот напредок? Знаат ли компаниите да ги заштитат своите идеи и брендови? Тема на денот во 19 со адвокатката Ана Пепелјуговска. Притвор за вработениот во гостиварско училиште кој силувал 14-годишно девојче и уценувал со експлицитни фотографии и снимки. Бројот на вакви случаи за жал расте. Заканата со фотографии станува модус операнди на престапниците, а дополнително е проблематично што ова е втор случај во само еден месец, каде заканата доаѓа од лице кое работи во основно училиште. Миријана Давидовска. 28-годишен вработен во основно училиште во Гостивар е во притвор под сомнение за силување и сурова уцена на 14-годишно девојче. Овој случај ја прели чашата во јавноста, откако предаторот ги злоупотребил експлицитните фотографии на жртвата, објавувајќи ги на социјалните мрежи. Само за неколку недели ова е трет случај на сексуално насилство врз малолетници. Експертите го вклучија алармот колку предатори се кријат зад маската на авторитет во животот на младата популација. Неопходно е исто така и да бидат запознаени со правните механизми, заради тоа што верувате дека на едно малолетно девојче, нели кога наставникот ја злоупотребува својата положба, таа е многу исплашена и да го пријави самото дело. Вториот аспект е каде да го пријави. Ние кога се соочуваме со ситуации на злоупотреба сексуална на девојчиња, многу често од другата страна се јавуваат и нели лица кои што ги вршат овие дела, кои што често се од позиција на моќ, додека од другата страна имаме навистина ранлива категорија. Кај Министерството за образование ќе мора нормално да превземе соодветни активности кои што се однесуваат и на наставниците, меѓутоа ние се позачистено имаме и овие кривични дела да се сторуваат од момчиња кон девојчиња, односно и од најмладата популација да се јавуваат, да речеме, како сторители, така што едукацијата мора да се врши и кон самите ученици. Во последните неколку недели Македонија е ужасната од сексуалната патологија. Во Битола училишен психолог заврши во притвор за детска порнографија. Во Скопје 58-годишник е осумничен за силување на 13-годишно девојче. Додека обвинителството во сите случаи бара мерки притвор поради ризикот од бегство и влијание врз жртвите, правната фела предупредува на еден клучен аспект за заштита на идентитетот на децата. Во ера на социјални мрежи Чаловска предупредува, секундарната виктимизација може да биде погубна и да ги обесхрабри идните жртви да пријават насилство. Во овие процеси според законот за правда на децата, идентитетот, односно личноста на жртвата, која што е малолетна, мора да остане скриен, односно да не се споделуваат никакви информации, така што јас би препорачала и во иднина да речеме да нема некое по-детално објаснување на овие случаи или пак посебно на местото на живење како што е сега, да речеме, од помало место, заради тоа што идентитетот на жртвата може и многу лесно да биде препознаен. Експертите апелираат и на будност кај родителите. Наместо страф од казна, децата треба да имаат доверба да пријават доколку станат мета на уцена. Миријана Давидовска, Сител телевизија.
Се помалку мед, се повеќе проблеми за пчеларите. Климатските промени веќе неколку години ги намалуваат приносите, а дополнителен удар врз секторот е и нелојалната конкуренција од фалсификуван мед. Пчеларите бараат построги контроли и јасно означување на производите, предупредувајќи дека без заштита на домашното производство, се повеќе вистински мед ќе останува непродаден. Се помалку мед, се повеќе проблеми за пчеларите. Климатските промени и нелојалната конкуренција од фалсификуван мед сериозно го притискаат секторот, кој веќе неколку години се бори со намалено производство. За овие последните 2-3 години јас како што пратам, значи од 30 до 40% се намалени приносите. Сето тоа се дължи на климатските промени на сушите. Например, ќе паднат интензивни дождови еден ден, два, после тоа ќе нема со месеци. И така да природата не може да се развива, а пчелата е зависна од природата, како што и природата е зависна од пчелата. Проблемот го продлабочува и присуството на ефтин индустријски мед на пазарот. Според пчеларите, дел од него содржи гликозен и пченкарен сируп, што ја руши довербата кај купувачите и создава нелојална конкуренција. Дел од медот останува непродаден и завршува во магазините, додека пчеларите бараат построга контрола и јасно означување на производите. Прво и основно треба да се сопре фалсификуваниот мед. Не може да се сопре тоа дефинитивно, туку да се декларира фабрикуван мед, односно дека толку има мед, другото е гликозен сироп како во големите држави. Во меѓувреме, велат дека граѓаните можат и самите да направат основна проверка на квалитетот. Треба да се покаже тој меур што се покажува. Ако не е компактен, тогаш не е прав мед. Или со лъжичето ќе отворат, ќе подигне, ако нема прекин да капет капки, да си како конец, исто и тогаш е добар. Во источниот регион работат околу 1000 пчелари со близу 40.000 пчелни семејства, додека вкупното годишно производство во државата достигнува околу 2000 тони. За Сител, Трајан Ристовски. Нови инвестиции за туристичките локалитети во Ново село. Општината ќе вложи над 100.000 евра во обнова и нови содржини кај водопадите во Колешино и Смоларе, како и кај изворите во Мокрино. Целта е подобра туристичка понуда и полесен пристап до природните убавини под Беласица. Општина Ново село ќе инвестира над 100.000 евра во обнова на постоечките и воведување нови туристички содржини. Намерата е да се унапреди туристичката понуда и да се подобри пристапноста до природните убавини под Беласица. Проектите предвидуваат активности на водопадите во Колешино и Смолар, како и на изворите во Мокрино. Според најавите, платформата на Колешинскиот водопад целосно ќе биде обновена, исто како и летниковците и пешачката патека што води до водопадот. Планирано е постоечката платформа која што е дрвена и е во оштетена состојба, истата целосно да се реконструира. Планирано е летниковците да се обноват, оградата покрај пешачката патека и дел да се реконструира постоечката патека за да ги подобриме и да го зголемиме капацитетот на туристи, затоа што се повеќе луѓе доаѓаат, и како што кажав, во моментот оваа врнежлива година даде да водопадот биде поживописен во однос на сите претходни 10 до 15 години. Нова инфраструктура ќе добие и Смоларскиот, најголемиот водопад во државата. Во иднина, оваа природна убавина туристите ќе може да ја наблюдуваат од нова метална платформа. Со поддршка на Светска банка, наскоро се очекува да започне асфалтирањето на пристапна улица која води кон водопадот. Преку Светска банка наскоро ќе почне асфалтирање на улицата до скалите за водопадот, а во меѓувреме е направена платформата метална овој пат, метална платформа за гледање на Смоларскиот водопад кој што е најголем во Македонија. И истата очекувам во текот на месец мај веќе да почнат градежните работи на лице место и да биде поставена и да ги прими првите туристи веќе на средината на летото. Изборот на метална конструкција е направен со цел да се спречат идни оштетувања, откако претходната беше уништена во пожар. Во рамки на проектите ќе се интервенира и на Мокринските извори, каде е предвидена реконструкција на дел од постоечките содржини. Во последните неколку години, интересот за посета на туристичките локалитети во општина Ново село бележи континуиран пораст. Според официјалните податоци на општината, бројот на посетители е зголемен од околу 8.000 во 2021 на околу 15.000 туристи во 2024 година. Зоран Ѓорѓиев за Сител телевизија. Во Прилеп одбележан месецот на франкофонијата со настан што обедини над 200 учесници од повеќе општини.
Франкофонијата обединува срца преку јазикот до мир. Беше насловот на настанот кој што се одржа во Прилеп, а со кој што се одбележува месецот на франкофонијата кај нас. Учество во ова одбележување зедоа над 200 ученици од 10 основни и средни училишта од општините Прилеп, Битола и Кривогаштани. Целта на оваа организација е преку јазикот да го направи зближувањето на различните култури и етникуми. Мора да признаеме, и тоа е општо познато, дека интересот за за изучување на францускиот јазик е намален, но тоа се должи пред се на европските и глобалните економски движења и политики, што не значи дека не постои се уште интерес за изучување на јазикот. Сметам дека со вакви настани, со популаризација на францускиот јазик и француската култура, ние како општина Прилеп покажуваме дека сме отворена општина, дека сакаме да соработуваме со европските земји, особено со оние што важат како добри дипломати кои што важат во историјата на Европа како пишувачи на таа современа и помината историја. И францускиот амбасадор во Македонија, кој што беше присутен на настанот, истакна дека со општина Прилеп разговарале за поголема популаризација на францускиот јазик, како и соработка на повеќе по линија. И секако при оваа наша подршка да подсетиме дека нашиот дух на соработка не е да го наметнеме францускиот јазик, туку да покажеме дека е добро да се изучуваат колку што е можно повеќе странски јазици, бидејќи тоа предонесува за плуријазичност и плурикултурализам. Додека во однос на оваа манифестација денеска, особено би сакал да ја поздравам оваа иницијатива и да се заблагодарам за ангажманот на наставниците по француски јазик, како и на општина Прилеп. Беше истакнато тоа дека сите се горди што Прилеп е дел од оваа успешна приказна која што ги поврзува луѓето преку јазикот, културата, пријателството и вредностите што не обединуваат. За Сител, Дарко Штарговски. Голем број верници присуствува на свечината Литија со моштите и иконата на светата великомаченичка Недела во селото Оровник. Голем број верници присуствуваа на свечената Литија со моштите и иконата на светата великомаченичка Недела во охридското село Оровник. Овој црковен настан започна од црквата Свети Илија, откаде продолжи до црквата Света Недела, каде верниците се поклонија на светите мошти. Ова е секако значено за нашиот село, затоа што ова ќе биде првпат во историјата на Оровник ваква голема манифестација духовна, да речам. Радосни, нормално, за цел македонски народ. Многу ми е чест што ја испадна ваква манифестација да поможи златна Света Неделя. Многу сме среќни. Многу се израдувавме кога ова слушнавме дека се организира. Поклонението пред моштите на светата великомаченичка Недела е можност за духовно воздигнување на верниците. И ова е радосен чин кој што всушност предизвикува и радост, а и во исто време ја зацврстува верата во воскресението. И тоа е од голема важност не само за жителите на селото Оровник, туку и за сите нас, и за нашата општина, за сите села што гравитираат тука и општо за целата црква, бидејќи има една стихира која што пееме на свети богослужби, вика о големо чудо, голи коски, а точат исцеление. Токму е тоа, светите мошти се можеби навидум за нашето телес толку голи, обични коски, но сушност натопени со благодата на Светиот Дух, чудо действуваат. Градоначалникот на Дебарца Силјановски истакна дека овој настан е од огромно значење, а Оровник денес е духовно срце за општината и регионот. Денес Оровник е духовно срце за општина Дебарца и регионот со чиста душа, со голема благодет во сите нас. Ги отворивме портите на ова село да ги пречекаме моштите на Великомаченичка Недела, кои што се од големо значење за нашиот народ и за нашата вера. Овој настан кој за прв пат се организира во Оровник и представува значаен духовен собир за верниците од регионот, се очекува да прерасне во традиција. Нина Ритоновска, Сител телевизија. Во тема на денот фокус на авторските права, моја гостинка адвокатката Ана Пепелјуговска. До тогаш останете со програмата на Сител, се гледаме во 19 часот. Пријатно!